веќе 3 недели работам од дома. И знаете што? Сватив дека и вака од дома е забавно. Впрочем, ја имам најпријатната атмосфера и работам од најубавата канцеларија. Со градоначалникот и со целиот наш тим, сите мерки и следни активности ги договараме по мејл или на вибер, понекогаш си праќаме и некој интересен твит. Денеска јас работам од дома, а дел од моите колеги се на работа. Тие се на терен, пакуваат и дистрибуираат пакети за најранливите категории на граѓани на нашата општина. Ние останатите пак работиме од дома и се обидуваме постојано да бидеме достапни и да можеме да им излеземе во присред на потребите на нашите граѓани. Ние даваме поддршка во образованието, во детската заштита, во социјалната заштита, здравствена заштита, како и во културата, спортот и младите. Заедно со наставниците правиме се за да доближиме ученицата дома и да се помогнеме во ова кризно време да останеме дома, а учениците да не застануваат во нивните секојдневни обврски. Сите имаме можност да работиме и од дома. Во секторот за урбанизам предметите се водат во електронска форма преку информацијскиот систем е одобрение за градење, градежно земјиште МК. На овој начин имаме можност да функционираме со полн капацитет за граѓаните на општина Центар. Со колегите си имаме организирано најголемиот дел од работите ги вршат од дома за да непречено се одвива нашата работа и да се спроведуваат сите наши зацртани активности, но и да ги почитуваме препораките. Затоа најголем дел од колегите своите работни задачи ги извршуваат од дома, се со цел општината да продолжи да работи во вакви вонредни услови, така да секторот за јавни дејности продолжува со вршење на онлайн наставата, секторот за комунални дејности, освен редовното чистење, поведе и дополнителна дезинфекција на сите улици, паркови, скверови, урбана опрема. Да останеме дома, да посветиме малку повеќе време на себе и на своите семејства, а во исто време и да се позанимаваме со работите за кои што вообичаено немаме време. Знам дека сте дома, свести дека здравјето е заедничка одговорност. Седете дома, бидете позитивни, бидете креативни во работата, исто како нас. И од дома сме достапни за граѓаните. Центар работи од дома. Сите останете дома, почитувајќи препораките, заедно да добиеме оваа битка, а кога ќе поминат сите овие тешки времења, ќе се гледаме само за овој момент. Да поздравуваме.